Среќна Нова година на сите. 2018, 1 јануари, денеска е денот кога одлучувате каква ќе ви биде вашата година. Јас можам да ви препорачам да дишите посвесно и да дишите целосно, со целото тело, со целата душа, со целото срце, за да бидете посвесни за себе си, за своето однесување, за тоа како се перципирате себе си, како ги гледате другите, какво е вашето однесување и што можете да направите за да направите промена. Зошто да чекате, на пример, да поминат празниците, па после ќе дојдат други празници, зошто да не започнете токму денеска да направите некаква промена? Или пак да научите една нова техника за тоа како да дишите и како повеќе и полесно да го прочистувате вашето тело, да го освежувате вашиот ум, за да бидете уште повеќе будни и да можете да се следите себе си и сите знаци кои што ви ги дава универзумот, за да бидете уште посреќни, поуспешни и всушност радоста да наоѓате во самите вас. Една прекрасна техника, оние кои што беа на херојското патување ја знаат техниката. By the way, херојските патувања продолжуваат веќе од февруари. За сите оние кои што сакаат да го започнат или веќе се на патот на своето херојско патување, ве очекуваме во февруари. Еве ја техниката која што дава многу енергија, ве прочистува и за секунда можете да бидете разбудени, свежи, свесни, будни и да ја почувствувате радоста во вашиот живот. Многу едноставно, рацете ви се во тупаници, лактите се покрај ребрата и вдишувањето оди нагоре, ги кревате рацете, прстите ви се раширени кога вдишувате, а кога издишувате, со лактите притискате кај ребрата, кај слабините. Значи, дишењето се одвива преку носот и ова е исто така едно дишење за детоксификација, кое што ви е потребно после сите изедени сарми, испиени вина и раки и не знам што. Можете ова да го правите наутро на празен стомак, за да целосно го почувствувате бенефитот од ова техника за дишење. Значи, иде вака. Толку е. Единствено што правите, нормално носот може да си го очистите, бидејќи се многу добро за оние кои што имаат синуси, by the way. Исто така е добро за стомакот, значи на секое издишување вие го вовлекувате стомакот навнатре, што значи ги вежбате стомачните мускули, на вдишување го пуштате стомакот, а на издишување го собирате навнатре. Тоа е тоа, драги мои. Животот е всушност многу едноставен, меѓутоа ние сакаме постојано да го комплицираме, затоа што можеби, ете, си даваме себе си до важност, вау, направив нешто големо, решив некој голем проблем. Најголемото богатство е да го имаме нашето здравје, а нашето здравје го креираме со дишењето. Ние постоиме затоа што дишеме, ништо повеќе. И тоа истото го имате во мојата книга, во расказите, на пример, „Дишам, значи постојам“, и сето ова можете нормално да го подкрепите со исхрана која што вас ве прави среќна, која што не го оптеретува вашето тело, а секако се чувствувате полесно, посвежо и пораdoсно. Најдете ја радоста во себе, дишете свесно, дајте му слобода на вашиот дух и бидете тоа што навистина сакате да бидете. 2018 започна денеска. Започнете и вие со нешто ново. Чао, се гледаме.